пејачката Татјана Лазаревска секогаш знае да изненади со нешто ново. Таа во изминатиот период сними две песни, од кои и еден спот за песната Инстаграм. Ноќе ти си моја љубовна обсесија, синоним за среќа моја еуфорија. Ти си нова доза љубов што се дели грам по грам на Facebook и на Instagram. Дење ноќе ти си моја љубовна обсесија, синоним за среќа моја еуфорија. Незините обожаватели, но и целата јавност ја знае како доста енергична пејачка која неуморно работи како на снимање нов материјал, така и на одржување на бројни настапи каде и да се наоѓа. Татјана Лазаревска во периодов сними две песни, а за една од нив изработи спот кој што веќе е пуштен во етерот на телевизиските станици. Станува збор за песната Инстаграм, која што е во весел и помодерен ритам. Покрај снимањето, престојот во нашата земја го искористи за дружење со публиката на неколку настапи. Јас имав многу настапи, затоа што ова што го снимаме е веќе на неколку дена пред моето заминување. Јас имав веќе доста настапи, бев гостинка на концертите на Маријан Коцев овдека во Охрид во хотел Силекс, бевме во Сливница во Конект Бич, бев во гостивар, имав една убава дружба во Златно Буренце, бев во Свети Николе во Пуже, бев во каде бев во Кавадарци во кино Бавча, бев и во село Егри на Бостан Фест, така да во овие 20 дена јас веќе имав 7-8 свирки. Татјана вели дека за неа зборот одмор не постои, додавајќи дека сака целото незино време да го искористи и да го посвети на музиката и незините обожаватели. Целта на тие мои настапи е размена на енергија со мојата публика во Македонија, така да јас презадоволна со полни батерии се враќам во Австралија за неколку дена. Значи одморот максимално го искористи. За мене нема одмор, јас одморам на моите свирки, во дружењето со мојата публика, со моите обожаватели. Така да јас со музика, за мене зборот одмор во животов не постои. Јас сум секогаш зависна од адреналин, трошење на енергија, така да ќе одмараме понатаму во животот, во третата доба кога ќе бидеме некои подминати позрели години, а сега квалитетно ќе се замараме. Спотот за песната Инстаграм е снимен во студиото на Импродукција, а беше емитуван премиерно на сателитската Интелевизија. Дење ноќе ти си моја љубовна обсесија, синоним за среќа моја.